Што правиме кога долго време не сте вежбале? Дали цело тело сте земале тотален одмор од икс причина или одреден мускул, како што е, на пример, со нозе. Веќе гледате дека нема видео ставено поврзано со нозе, може месец, пошто не ги вежбав од PR-от на скват 190 кила, па до сега немав пипнато буквално нозе. А нека биде денешното видео, ја ќе пуштам некои вежбички што ќе ги правам денеска, но се тоа ќе ве пропратувам, се надевам, со мое зборење, а не со музика, за да научите нешто. Како да се справите со тоа? Многу просто. Ќе почнете така што убаво ќе се загреете и стегнете пред тренинг и вежбите ќе ви бидат исти, само ќе намалите драстично на килажа, ќе намалите на повторувања, егото ќе го спуштите и тоа. Дали ја ќе го направам тоа што го зборам? Ќе се потрудам, ама не знам дали тоа ќе биде така, пошто сепак сакам да кревам тешко, сакам да издавам стрес на мускулот, тоа би било тоа. Нешто повеќе за изведбата на вежбите во видеото. Најпрвин тренингот го почнав со вежбата отвори, затвори, добро позната, или абдукторс и адукторс. Зашто ова? Пошто денеска во видеото скватс не правев. За почеток, после месец дена без нозе, треба да се загреат убаво, да се вратат во форма, во некој, да кажам, метод на вежбање. Па ете, за да ги загреам веќе, да кажам, повредените препони, ја почнав оваа вежба, направив три серии, во видеото тука гледате само една со цел да не биде предосадно. И да. Наредно, по оваа вежба, односно овие три или четири беа супер серии, отвори и затвори, поминав кон шут или лег екстеншн, вежба која ја прават сите во својот нормален leg day workout. Зашто оваја? Пошто не ќе идам директно со скватс, пошто веќе реков, егото нема да ми дозволи да кревам малку. Ќе сакав да ставам 100, 150 кила. За тоа да го избегнам, да не се повредам уште повеќе, одлучив да отидам на шут, каде што исто направив четири-пет серии. Беа до отказ, беа силни, но со контролирана килажа. А исто така гледате една, за да не биде, нели, подосадно, и може да приметите дека се замарам за подобра контракција. Како за последна, исто така и тука се замарам за добра контракција, лег крл или прегиб за нога, како ќе му дојде контра од екстензија, нека биде флексија. Вежба која добро ќе погоди задната ложа, бидејќи исто така избегнав да правам романски мртви, бидејќи ќе се само повредам, немав појас, не бев доволно загреан и исто така месец дена без вежбата си го прави своето. Ова видео го завршувам касно навечер. Фала ви што го изгледавте. Се надевам уживавте, научивте нешто, ако има што да се научи. Лајкнете, субскрајбнете се на каналот и тоа би било тоа, се гледам во некој од наредните.